Мора да му ставиме крај и на ова понижување кое што го трпаат земјоделците. Ветуваа загарантиран откуп, ветуваа големи субвенции, ветуваа помош за земјоделците. А реалноста е каква? Реалноста е поразителна. Од оние јаболкари кои што денеска ги сечат стеблата на дрвата во Ресенско, преку оние кои што ги фрлаа сливите во Пијанец и Малешевијата, се до оние во Пелагонија кои што останаа необрани житните полиња, преку раноградинарските култури овдека во Валандово, во Богданци, во Струмичко. Сето тоа преку оние лозари кои што останаа измамени од страна на овој министеров кој што го видовме пред некој ден на телевизија како се фали дека шопингува патики во Дубаи, додека земјоделецот едвај први со први скрпува за него и за нивното семејство. Мора да му ставиме крај на сето она понижување, омаловажување, на сите оние лаги кои што, за жал, денеска во Република Македонија се секојдневие. Тој човек денеска не убедува нас дека работел за идните генерации. Какви идни генерации кога ти коренот ни го исече? Но повторно, ние сме како пиреј и колку и да не корнеш, господине Заев, ти и твоите фарасеи, ние повторно ќе растеме. Трошкот! И повторно ќе растеме. И нека слушаат, и нека слушаат, и нека следат, и нека запишуваат за целиот криминал, за пљачката, за осиромашувањето, за сите лаги, од прв до последен ќе одговараат пред законот.